На почеток сакам да кажам дека војната во Газа не почна на 7 октомври и дека над 11.500 убиени цивили, од кои над 4630 деца и над 1 милион раселени, не се првите и единствените цивилни жртви во Палестина. Палестинското прашање датира од 1948 година и за 75 години окупација до сега се убиени над стотина илјади цивили во Газа и на Западниот брег. Од 7 октомври до денес, на секои 10 минути, Израел убива по едно дете во Газа. Ова не се само бројки, туку засекогаш затворени мали очиња, прерано згаснати животи. И наши идни студенти, инженери, доктори, новинари, научници, уметници, писатели, сѐ што можете да си замислите, тоа никогаш нема да биде. Децата во Газа имаат право на живот. Децата во Газа имаат право на мир. За болници, џамии и цркви во кои се сместени само цивили се цели на бомбардирањата. Бебињата и другите ранети умираат во болниците. Храна нема, вода нема, лекови нема, хигиена нема, мирен сон нема. Се прашуваме колку ли само мајки никогаш повторно нема да ги видат своите деца. Колку деца никогаш повеќе нема да ги видат своите родители, браќа, сестри. Стоп за следните бомби! Овие злосторства никој не може и не смее да ги премолчи. Ние денес сведочиме геноцид и немоќни сме да го спречиме, додека нашите власти не го ни осудуваат.